Во општина Илинден интензивно се работи на рехабилитација на локалниот пат Кадино-Клучка, автопат А4, во должина од 1600 метри. Од општина Илинден соопштија дека вредноста на проектот изнесува приближно 30 милиони денари, а се реализира во соработка со Министерството за финансии во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги, кој е финансиран со заем од Светска банка. Рехабилитацијата и реконструкцијата на овој локален пат, кој е од големо значење, опфаќа и реконструкција на два моста и еден цеврст пропуст, изградба на тротоари, како и изградба на отворени одводни канали за зафаќање и одведување на атмосферските води. Деновиве беше извршено асфалтирање на 1100 метри од коловозот, кој сега е поширок и заедно со банкините изнесува 7 метри, што заедно со отстранувањето на околната растителна вегетација овозможува поголема прегледност и значително олеснување на движењето на моторните возила. Во рамките на реализацијата на овој проект е и изградба на кружен тек во населеното место Кадино, со што во голема мера ќе се олесни движењето на возилата. Со реконструкцијата на овој фреквентен патен правец се подобрува безбедноста во сообраќајот во овој дел од општината и се овозможува побрза и побезбедна комуникација. Поради градежните зафати за рехабилитација на локалниот пат Кадино-Клучка, автопат А4, сообраќајот на овој патен правец се одвива во отежнати услови, поради што се апелира до учесниците во сообраќајот што го користат овој пат, доколку се во можност, да користат алтернативни патишта.